На луѓето им треба причина за среќа. Несреќно општество не може да напредува, вели гевгелискиот писател Кирил Кангов. Со Кангов се сретнавме во центарот на Гевгелија, каде уживаше во релаксирана прошетка на јануарското сонце. Според него, прв услов за излез од кризата и било каков напредок е да имате граѓани кои ќе имаат волја да направат поместување и да го дадат својот максимум. А за него, среќата тргнува од малите нешта, заедничко дружење со кафе или партија шах. Вие знаете убаво какви ни се годините. Еден пад на економијата имаме многу од години пред ова. Се полека, полека го допираме дното, а кога ќе почнеме, ни требат позитивна енергија, ни требат позитивни луѓе, ни требат луѓе со знаење. Да ги видиме луѓето во нашето опкружување со насмеани лица, со среќни лица, со просто едноставно да почнат да дружат помасовно. Зошто ние во нашата држава порано имаше многу вака видови на занимација, шаховски клубови, спортски клубови, тука во Гевгелија и ракомет, и кошарка, и одбојка, и едно време знам кога играше Кожув, кога ќе дадеше Кожув гол, се слушаше до Негорски бањи се слушаше, кога ќе вреснеа сите гол. Тоа беше живот. Или театарот, имаше концерти, тука е настапувала Милена Дравиќ, Љуба Тадиќ, тука е пеела Тереза Кесовија, тука е добила она торта на самиот концерт од Љубов Гевгелиска. Друго што ве интересира? Ни недостига ли сега таа енергија и тој ентузијазам? Ни фали минатото време. Начинот на живеење на минатото време, тоа ни фали нам. Друго, само по себе се може да си дојде, но тоа треба механизмот на општеството да го направи. Самиот склоп на општественото живеење треба да се подобри, треба се да се измени. Кангов вели дека и како писател се интересира за животот на просечниот човек, па многу пати со овие теми се занимава и од книжевен аспект. Видете, јас во мојот, тоа што до сега имам пет книги напишано, еве сега спремам нова книга. Првата книга ми е Вардариум, па Вардарско време, па Вардарска рапсодија, па Вардарски вознесенија. Во нив имам, пардон, го имам опфатено сето македонско живење, со сета негова историја и антика и денешно, современо. Во последната книга сега што ја спремам е вид на ангажирана поезија. Она што се случува да се стави на хартија. Оти тоа мора да се забележи. Она што било негативно, да не се повторува. Во книжевноста се е собрано. Од Шекспир, од пред Шекспир, од Хамлет, од таму, од пред нив, до денеска, сите начини, сите моменти на случување се запишани во книжевноста, светска или македонска, или современа македонска книжевност. Сето тоа е објаснето. А тоа се прави за да не се случуваат негативните работи. Писателот Кангов низ шега вели дека видел многу во децениите наназад, а има и доволно животно искуство да каже дека новата година може да значи пресврт на подобро, ако секој поединец и целата заедница се потрудат да направат нешто добро, почнувајќи од тоа да имаат позитивен став.